Регионален надпревар по хорови денеска се одржа во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов од Кочани, во кое се надпреварува 9 училишта. Од целната комисија, од дебатата која што се разви и бодирањето која што се даваше, на државен поминуваат Никола Карев Корот со 99 бодови и Кирил и Методи прво место, значи со 99 бодови. А од оркестрите оди само мандолинскиот оркестар од Никола Карев со 98 бодови.